По кратко и тешко боледување во 67-та година од животот, на 26 март 2018 година, почина рокерот и гитарист Симеон Иванов Канго. Симеон Иванов на кочанската и пошироката македонска јавност е познат како музичар кој остана доследен на негувањето на музиката на светски познатиот музичар Џими Хендрикс и со право за многумина беше продолжувач и верен проследувач на овој познат светски рокер. Канго повеќе од 50 години се занимаваше со музика и уметност како поет и сликар, а беше основач и на македонското културно движење Мактеон на локалитетот Горно Градче, кое што ја промовираше македонската нација, култура и јазик и кое што беше организирано по повод раѓањето на Александар Македонски. Канго зад себе остави седум музички албуми: Воскреснување во 1991 година, Вознесување во 1994 година, Реинкарнација 95 година, Вдахновение 96-та, Проповеди 96-та и Проповеди втор дел 97-ма и Откровение 2007 година. И четири книги поезија: Воскреснување, Вознесување, Вдахновение и поемата Распетие. Македонската музичка јавност ќе го памети по бројните настапи на концерти и други јубилејни настани по повод одбележување на државни, културни и спортски манифестации. Во Кочани Канго ќе го паметат како човек кој со години ги продолжуваше музичките и културните традиции со генерации наназад, оставајќи белег и во членувањето во повеќе музички групи и локални инструментални состави. Како роднокраен автор беше член на литературниот клуб Копнеж при библиотеката Искра. Канго беше препознатлив по својот немирен творечки дух и необичен и несекојдневен стил на музицирање и облекување, поради што го нарекуваа македонскиот Џими Хендрикс. Социјалните мрежи од утрово беа преплавени со коментари и изразување сочувство до членовите на фамилијата на Канго за смртта на нивниот сопруг, татко и дедо. Телото на Симеон Иванов Канго во капелата ќе биде изложено на 27 март во 11 часот, а погребот ќе биде извршен во 13 часот на градските гробишта во Кочани.